Во денешниот дневник на ТВМ ќе гледате. Жителите на Белица повторно против каменоломите. На граѓаните им е потребен активен локален совет за превенција. Македонија лидер по бројот на пушачи во регионот и во Европа. Од утре поскапува храната. Престанува важноста на владините антикризни мерки. Со дневникот вообичаено започнуваме по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес времето претежно сончево со локална облачност, но топло се измерени максимални 26 степени Целзиусови во текот на ноќта кон среда, ведро и потопло. Утре над северна и североисточна Европа, локално над централна Европа ќе преовладува умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд со засилен ветар, но ќе биде и посвежо во останатите делови од стариот континент, сончево со појава на локална облачност и топло. Во северните и централните предели на Балканскиот полуостров во среда времето умерено облачно и нестабилно. Ќе има врнежи од дожд, грмотевици и пониски температури. Во останатите делови од полуостровот сончево со локална облачност и топло. Максималните дневни температури на Балканот од 24 до 32 степени. Во Македонија од среда претежно сончево и топло време со слаб североисточен и северозападен ветер. Минималните температури од 8 до 17. Максималните дневни пак во Македонија ќе достигнат 25 односно 34 степени Целзиусови, а УВ индексот со висока вредност 8. Во Охрид во среда сончево и топло време со слаб западен ветер. Минималната температура 12, а дневната 27 степени. Во четврток и петок претежно сончево и топло време со минимална температура од 13, односно 14 степени, дневната 28. Во сабота не очекува сончево време. Ќе има локална облачност, ќе биде топла, а дневната температура во Охрид ќе достигне 28 степени Целзиусови. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во беспрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од Мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект, кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и Divol. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Супер акција во Миса Маркети. Кафе Паскалин 200 грама 78 денари. Крем банана Sunrise 300 грама 45 денари. Сладолед Метрополи 2 кг и 182 денари. 7 Days 80 грама 25 денари. Метрополи 1 кг 209 денари. Доритос 100 грама 39 денари. Пазарете со мерак, ваши Миса Маркети.
Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ. Жителите на струшкото село Белица се закануваат со блокади и протести против каменоломите во селото. Камионите и механизацијата им ги уништуваат патиштата и куките, а жителите велат се гушат во прашина. Бараат владата да ја стопира работата. Жителите на Струшко Белица го кренаа гласот против каменоломите во селото. Се жалат камионите им ги уништуваат улиците, експлозиите им ги оштетуваат кујките, а тие секојдневно се гушат во прашина. Во селото се активни 5 каменоломи кои редовно вршат ископи. Мештаните обвинуваат дека се издаваат дозволи без никакви стандарди. 5 каменоломи има овде. Многу лошо. Вода 2 месеци и немаме, а сега слушаме ке ни носат и нови каменоломи. Тие нека се богатат, ние ке страдаме. Ние со наши камења се удираме по глава, бидејќи удиме и гласаме, а тие воопшто не се грижат. Жителите на Белица бараат да запрат активностите на каменоломите, воспротивно најавуваат блокади. Доколку не се реши овој проблем, ние ќе покренеме иницијативен одбор, ќе ги сопреме каменоломите, ќе излеземе на улица со автомобили и ќе ги спречиме да работат, бидејќи немаат право да се толку блиску до населени места и да работат дење и ноќе. Истиот проблем го имаше село Лабуништа. После повеќе годишните протести, владата во мај 2020 година им ги раскина договорите за концесија на каменоломите и им забрани работа. Општина Охрид неодамна донесе одлука за формирање на локален совет за превенција. Во земјава има многу малку општини кои имаат активни совети за решавање на одредени проблеми. Во општините каде што се вложуваат напори за решавање на проблемите преку ваквите совети има резултати, посочуваат од Центарот за европски стратегии Евротинк. Од 80 општини во земјава, само во 31 општина има активни локални совети за превенција, информира Александар Стојановски, истражувач од Центарот за европски стратегии Евротинк. Советот на општина Охрид пак неодамна на 10-та седница донесе одлука за формирање на локален совет за превенција. Локалниот совет за превенција е незадолжителен механизам дефиниран во Законот за локална самоуправа, а треба да го формира секоја општина, вели Стојановски. Тие се многу значајна алатка за комуникација помеѓу различни институции и граѓани, за да може да се адресираат одредени проблеми, што се однесуваат на јавен ред и мир, што се однесуваат на комунални прашања, на прашања кои што влеваат чувство на небезбедност или несигурност кај граѓаните, и тие во оние општини каде што се функционални, каде што сериозно им се дава внимание и се вложува енергија во нивната работа, покажуваат резултати. Од Центарот за европски стратегии спровели истражувања во општините, дали имаат локален совет за превенција, колку пати заседавале во последните 2 години, кои членуваат и каков тип на дискусии имале. На прањето на слободен пристап информација од јавен карактер одговориле само 65 општини, меѓу нив се и општините од југозападниот плански регион, подвлекува Стојановски. Од нив 31 имаат активен, функционален локален совет за превенција. Во тие 31 спаѓаат општина Пласница и општина Струга, значи они имале локални совети за превенција со заседанија во последните 2 години. 18 имаат формирано, но не е активен совет за превенција. Тука спаѓаат општина Горани, општина Дебарца, општина Кичево, Брод. Имаат што формиран локален совет за превенција. Тука е општина Дебар и општина Центар Жупа. Од општина Охрид на барањето за пристап до информација од јавен карактер не добивме одговор, така што не знаеме детали за функционирањето на локалните совети за превенција. Стојановски препорачува да се формираат и да се користат локалните совети за превенција, да се издваат буџетски средства за програмите поврзани со него. Од друга страна, загрижува фактот дека само 5% од граѓаните слушнале за механизмот локален совет за превенција. Стојановски напоменува дека е многу важно јавноста да биде известувана за седниците и дискусиите на локалниот совет преку веб страната на општината, социјалните мрежи. Во тек е јавна набавка за прскање против комарци на територијата на општина Охрид. Огласот за дезинсекција и дератизација беше објавен на 17 а крајниот рок за доставување на понудите беше 25 мај. Закажана е аукција согласно процедурата за јавна набавка. Вредноста на јавната набавка е 695
22.197 денари со вклучен ДДС, информира локалната самоуправа. Според техничката спецификација, економскиот оператор на кого ќе му биде доделена јавната набавка ќе треба да изврши терестријално запрашување против комарци во 3 наврати на територијата на град Охрид и крајбрежниот појас, на потегот од село Подмолје до хотел Парк на подношието на планината Галичица, како и на потегот од река Грашница, Косалска река и крајбрежието од автокамп Љубаништа до комплексот Свети Наум. Исто така ќе треба да изврши и дератизација на канализациониот систем, односно на 3000 шахти на територија на град Охрид во 2 наврати. Денеска завршува важноста на дел од владините антикризни мерки, пошто се очекува бран поскапувања. Од утре ќе се одмрзнат цените на основните прехранбени продукти. Од утре престанува да важи мерката со која се намалува ДДВ-то за основните прехранбени производи од 5 на 0%. Ослободувањето од ДДВ ги вклучуваше лебот, брашното од тип 400, шекерот, путерот, кравиото млеко, месото, оризот, јајцата, тестенините. Се воведе мерката без царински увоз на суровини за сувомесната индустрија, а беа се намалени акцизите за гориво. Владата исто така ја ограничи маржата за трговците на 5, односно на 10% за одредени производи. Со укинувањето на сите овие мерки се очекува пораст на цените. Според статистичките податоци, во април цените на мало пораснале за повеќе од 11%, а инфлацијата достигнала 10,5%. Општина Дебрца ги повикува граѓаните кои имаат материјални штети на овошните насади предизвикани од атмосферската непогода град, која зафати територијата на општината на 28 мај, да ја пријават штетата на своите насади до Комисијата за проценка на штети на општина Дебрца. Општина Дебрца ги повикува граѓаните кои имаат материјална штета на овошните насади предизвикани од невремето со град која зафати територијата на општината на 28 мај да ја пријават штетата на своите насади до Комисијата за проценка на штети на општина Дебрца. Барањето за пријавување на штета на земјоделските насади може да се превземе од веб страната на општината debrca.gov.mk и пополнето со бараните податоци се доставува до архивата на општината. Покрај барањето, секој барател треба да достави копија од лична карта со изјава за користење на личните податоци подпишана од барателот, копија од трансакцијска сметка, доказ за основ на користење на земјиштето за насадите, копија од решение за запишување на земјоделско стопанство во единствениот регистар на земјоделски стопанства издадено од Министерството за земјоделие, шумарство и водостопанство, или копија од имотен лист, или копија од договор за закуп. Пријавувањето на штетите може да се изврши во рок од 15 дена, односно најдоцна до 15 јуни годинава. За сите дополнителни информации, граѓаните може да се обратат на телефонот 046 286 855. На 31 мај се одбележува Светскиот ден за борба против пушењето. Секоја година на овој ден Светската здравствена организација и партнерите ја истакнуваат важноста на борбата против оваа зависност, потенцирајќи ги здравствените ризици поврзани со употребата на тутунот и промовирајќи ги ефективните политики за намалување на употребата на тутунот. Во Македонија 48% од населението на возраст од 15 до 64 години се активни пушачи. Над 30% од младите пушат. Тоа ја прави Македонија лидер по бројот на пушачи во регионот, но и во Европа. На светско ниво, земјава е во топ 10-те земји најголеми зависници од тутун. Македонците во просек пушат по една кутија на ден, а побројни меѓу пушачите се мажите. На глобално ниво, тутунот убива над 8 милиони луѓе секоја година и е причина за зголемување на преваленцата на опасни незаразни болести од типот на кардиоваскуларни, хронични респираторни, малигни заболувања, диабет и други. Светската здравствена организација секоја година укажува на штетните последици од употребата на тутунот и од пасивната изложеност на чадот од цигарите и советува да не се употребува тутун во било каква форма. Придобивките од откажување од пушење се речиси моментални. Така, пулсот паѓа по само 20 минути од откажувањето. Во рок од 12 часа, нивото на јаглероден моноксид во крвта се намалува до нормална вредност. Во рок од 2 до 12 недели се подобрува циркулацијата и се зголемува функцијата на белите дробови. Во рок од 1 до 9 месеци се намалуваат проблемите со кашлање и отежнато дишење.
Во рок над 5 години се намалува ризикот од мозочен удар на вредност карактеристична за непушач, се намалува стапката на смртност од рак на белите дробови, а во рок од 15 години по откажувањето, ризикот од срцево заболување се намалува како кај непушачите. Последиците врз животната средина од употребата на тутунот пак го подигнуваат овој проблем од индивидуално на глобално ниво. Производството на тутун придонесува со речиси 84 милиони тони емисии на јаглероден диоксид годишно, што е еквивалентно на 280.000 ракети лансирани во Вселената. Целокупниот животен циклус на една единствена цигара бара од прилика трошење на 3,7 литри вода. Еден просечен пушач би можел да придонесе за заштеда на и до 74 литри вода дневно ако се откаже од пушење. Од прилика 200.000 хектари земјиште се расчистува годишно за одгледување и сушење тутун. Потребно е цело едно дрво за да се произведат 300 цигари. Тутунот, според тоа, не само што им нанесува штети на неговите корисници и на луѓето во нивна непосредна близина, туку е закана по животната средина и одржливиот развој на планетата. Градоначалникот Кирил Пецаков денеска на пригоден настан кој се одржа во големата сала на општина Охрид ги додели дипломите и признанијата на најдобрите млади математичари од Охрид и нивните професори и ментори. Во своето поздравно обраќање пред присутните, градоначалникот упати честитки до сите наградени ученици со желби за уште поголеми успеси во иднина. Тој истакна дека општина Охрид секогаш ќе биде подготвена да ги поддржи и да ги мотивира сите ученици кои остваруваат исклучителни образовни успеси, како и сите активности кои придонесуваат за подобрување на условите во наставниот процес. Дипломите и признанијата се доделуваат од страна на Сдруженијето на математичари од Охрид врз основа на постигнатите резултати од регионален и државен надпревар по математика за учениците од основно и средно образование за учебната 2021-2022 година. Дипломи и признанија добија вкупно 54 ученици од сите нивоа на образование. Сертификати за успешно менторство беа доделени на сите наставници и професори кои биле ангажирани како ментори на наградените ученици. Теквондистите од Хваранг ИТФ од Лесковец Охрид се представија во блескаво светло на неодамна завршениот меѓународен ИТФ А класа турнир 3 Гран При Зворник 2022. На турнирот кој се смета за најсилен во пролетната надпреварувачка сезона на Балканот, а е меѓу најдобрите и во Европа, таеквондистите од Лесковец под водство на нивниот тренер Маријанчо Лазаревски црн појас 5-ти дан освоија вкупно 23 медали. Во конкуренција од повеќе од 400 надпреварувачи од 12 европски земји, младите таеквондисти освоија 11 златни, 6 сребрени и 6 бронзени медали. За успехот да биде уште поголем, Христијана Парулеска освои пехар за најдобар женски кадет од 11 до 13 години, а на крајот на турнирот на целиот тим му беше доделени Гран При пехарот за најдобар клуб на надпреварувањето. Ова е уште еден огромен успех за таеквондо клубот Хваранг ИТФ од Лесковец, кој неодамна учествуваше и на Европското првенство, на кое се закитија со 3 сребрени медали кои имаа златен оцјај. Освоени награди покрај пехарот за најдобар клуб, прво место во секупен пласман на третиот Гран При Зворник 2022. Награди освоија Христијана Парулеска, Софија Колушовска, Бојана Китановска, Тамара Тодороска, Давид Ристески, Стефан Чулчески, Теодора Тодороска, Филип Зенговски, Димитар Андрески, Климент Богоевски, Теодора Митреска, Филип Митрески, Лука Тодороски, Михаил Јоновски, Владимир Димитриевиќ, Елена Јанеска и Давид Крстески. По повод 3 јуни, ден на велосипедизмот, Црвен крст Охрид во рамките на програмата Црвен крст во акција промоција на хумани вредности организира еко-возење со велосипеди под мотото "Биди екологист, а не песимист". Целта е со овој настан да се подигне нивото на еколошката свест кај младите и поттикне нивното конкретно делување во насока на заштита на животната средина. Да се сплотиме сите заедно и со мали чекори да направиме големи промени за планетата Земја да биде подобро место за живење. Настанот ќе се одржи на 2 јуни со почеток во 19 часот од кај паркот Куба Либре. Влезната карта за учество ќе биде 50 денари, а собраните средства ќе се искористат за уредување на иден локален парк.
На финалната локација, Горица Трета, учесниците ќе ги чека освежување и забава, најавуваат организаторите. Во продолжение да ги погледнеме вестите од светот. Канада објави закон кој подразбира национално замрзнување на продажбата и купувањето пиштоли и револвери како дел од пакетот за контрола на оружјето во оваа земја. Новиот канадски закон доаѓа само една недела откако вооружен напаѓач чуби 19 деца и 20 учители во нивната училница во американската сојузна држава Тексас. Премиерот Џастин Трудо им рече на новинарите дека се потребни нови регулативи во моменти кога насилството се зголемува. Најавеното замрзнување на набавката на оружје вклучува исклучоци кои ги вклучуваат спортските стрелци, олимписките спортисти и членови на обезбедување, а на канаѓаните кои веќе поседуваат пиштоли ќе им биде дозволено да ги задржат. Канада има построг закон за оружје од САД, стапката на убиство со огнено оружје е помала од 1/5 од онаа на САД, но таа е повисока отколку во другите богати земји и расте, така што во 2020 година беше 5 пати поголема отколку во Австралија. Првиот брод откако руските сили го зазедува украинскиот Мариупол денес исплови од пристаништето. Бродот натоварен со метал го напуштил пристаништето придружуван од артилерија на руската црноморска флота и патролни антидиверзантски чамци, се наведува во соопштение. Планирано е бродот да достави товар до Ростов на Дон. Портпаролот на пристаништето во Мариупол минатата недела изјави дека бродот е натоварен со 2700 тони метал. Според украинските власти, Русија го украла металот од Украина. Претходно представник на управата на пристаништето за ТАС изјави дека е отворена и подготвена да прифаќа бродови што официјален Киев го опиша. Продолжува грабежот на привремено окупираните територии на Украина. По кражбата на украинското жито, окупаторите прибегнаа кон извоз на метални производи од Мариупол, обвини владата во Киев. Светската здравствена организација во својот нов извештај за последиците од пушењето предупредува дека тоа не само што представува огромна штета за здравјето на поединците, туку е еден од најголемите светски загадувачи поради планините од отпад и влијанието врз глобалното затоплување. Секоја година производството и потрошувачката на тутун резултира со загуба на повеќе од 8 милиони животи, 600 милиони дрва, 200.000 хектари земја и 22 милиарди тони вода. 84 милиони тони јаглерод диоксид се испуштаат во атмосферата на земјата. Ова го покажува новиот извештај на Светската здравствена организација насловен како Тутун, труењето на нашата планета, објавено денес на Светскиот ден без тутун. Организацијата ја повика тутунската индустрија на одговорност и ја обвини дека влијае на уништувањето на шумите, што значи дека земјиштето и водата во сиромашните земји помалку се користат за производство на храна. Во исто време се создаваат купишта пластичен и хемиски отпад. Тутунските производи содржат повеќе од 7.000 токсични хемикалии кои се ослободуваат во животната средина откако ќе се исфрлат до горчињата од цигари. Во планинската туристичка дестинација во Виетнам свечено беше отворен пешачки мост со стаклен од ново висина од 150 метри, долг 632, еден од најдолгите во светот. Висечкиот мост Бах Лонг, што во превод значи бел змеј, се наоѓа во провинцијата Сон Ла, северозападно од главниот град Ханој и се граничи со Лаос. Според Гинисовата книга на рекорди, најдолгиот стаклен мост во светот е структурата во Гуандонг, Кина, долга 526 метри. Сепак, Сдруженијето за светски рекорди, исто така, тело за сертификација на рекорди, на својата страница дводелниот виетнамски мост го нарекува најдолгиот во светот, со 632 метри. Неговата специфичност е што должината меѓу двата врва од двете страни на клисурата е 290 метри, а на карпите има дополнителни 342 метри. Почитувани гледачи, ова е се во првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам што бевте со нас. Пријатно!